Директорот на Државниот инспекторат за земјоделие Цветан Трипуновски се сретна со земјоделците и откупувачите од Росоман. Овоштарите се соочуваат со огромен проблем со пласманот на праската и покрај ниската цена. Трипуновски вели, земјоделците апелираат да се најде соодветно решение како би имале егзистенција за нив и нивните семејства. Она што го најави Министерството како дополнителна мерка во овој период со дополнителни 6 денари за предаден килограм праска, во разговор со земјоделците слушнав, се пожалија дека практично од мерката нема никаков ефект, иако завршува за неколку дена од сега. Ефект нема, бидејќи практично нема откуп на праската. Земјоделците се загрижени затоа што се оставени на милост и немилост. Високите температури придонесуваат набраното овошје, кое што со часови и денови стои за откуп, да не биде употребливо дури и за преработка. Некои од нив најавија дека голем дел од праските воопшто нема ни да ги берат, затоа што тоа би им претставувало дополнителен трошок. Сметам дека треба Министерството во овој период подитно да донесе нови сет на мерки кои што ќе значи сигурен пласман. А пласманот ќе значи откуп на земјоделските производи. Во овој период имаме неколку сорти на праска кои што се во завршна фаза на берба, меѓутоа во најголемата застапена сорта во овој период следува текот викендов да почне да се бере, каде што ќе имаме наплив на нови количини на праска. Досега македонскиот производ беше многу баран на европските пазари, вели Трипуновски и додава дека ресорното министерство преку економските промотори треба да ги задржи истите. Инспекторите пак на Државниот институт за земјоделие секојдневно се на терен за да извршат увид дали се спроведува законската регулатива во земјава. Според нив, нема никакво прекршување на законот, рече Трипуновски.